Од вторник учениците со посебни потреби во училиштата веќе ќе имаат асистенти. Проблемот е со училиштата, а не со асистентите, истакна министерката за образование Весна Јаневска. Повеќе ваков проблем нема да се случува, затоа што се има веќе во предвид со знанието, вели таа, и додава дека родителите не треба воопшто да се грижат. Жал ми е што морам да кажам, но проблем со асистентите нема. Има проблем со училиштата. 5 дена се работи она што Министерството го работи во еден ден. Само им порачувам на родителите дека асистенти ке има. Воопшто да не се секираат, тоа што сум го ветила и ке го исполнам. Очекувам дека асистенти ке има во вторник. Но, добро е ова сознание за да знаеме дека треба да посметиме многу внимание и на петте ресурсни центри кои треба да завршат оваа работа, но и да ги доедуцираме, иако тоа веќе требало да биде завршено, и менеджерите, директорите на училиштата, но и тумовите кои треба да ја превземат оваа активност. Следната година вакво нешто нема да се повтори, затоа што сега го имаме сознанието и родителите воопшто да не секираат, ке има асистенти. Покрај ваквиот случај, таа истакна дека учениците и наставниците ќе одвојуваат повеќе време во училиштата, а целта е да се стекнуваат што повеќе различни знаења. Она што во моментот се случува е дека по закон наставниците треба да остануваат 6 часа во училиштата, но тие ќе остануваат и подолго, за учениците сега зборувам, но и за делот наставниците, тие ке остануваат и подолго од 6 часа во училиште, оти тоа е суштината на нашата реформа. Реформата е што е можно подолго учениците да бидат во училиштата, за да стекнуваат на различни начини што повеќе знаење. Реформата е наставниците да станат функционални во корист на знаењето, компетенциите, вештините на учениците. Ова е цела една стратегија. Општо е познато дека ние во земјата имаме вишок на наставници, а се помалку деца. Но не велиме дека тие се вишокот и нас ни требаат наставниците за да го подигнеме квалитетот на знаењето. Ние сме последни на сите меѓународни тестирања и домашните тестирања покажуваат дека нашите ученици каснат многу во однос на нивните врсници во Европа каде што ние се стремиме. Учениците нема цел ден да бидат над книга. Идејата е да спроведиме нешто што дало ефекти во странство. Целта на ваквите промени кои се донесуваат во образовниот систем е да се достигне нивото на интелигенција, но и да усоврши начинот на комуникација, решавање на проблем, препознавање на булинг. Во целото време поминато на училиште тие нема постојано да се над книгите, туку тие ќе имаат многу поголема слобода, начин на едуцирање и повеќе дружба, за да се достигне образованието како во познатите светски држави.